Светот на регионалната телевизија УДВА ке гледате. Денеска православните верници го слават празникот Успение на Пресвета Богородица во народот познат како Голема Богородица. Да се следи примерот на Мајката Божија, чија праведност е пример за сите нас, порача поглаварот на Македонската православна црква господин Стефан. С големен бројот на патници на македонските аеродроми. Заврши петдневната обука по француски јазик на професорите од основните, средните и високообразовните институции од Македонија. Охрид викендов е домакин на меѓународниот турнир во меч Флорет и Сабија Куп на Охридско езеро. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме во продолжение трите топ настани кои го одбележуваат денешниот ден. Православните верници денеска го одбележуваат големиот празник Успение на Пресвета Богородица. С големен бројот на патниците на македонските аеродроми. Русија ја разви најмодерната ракета Сармат. Не го менувајте каналот, првиот дневник започнува во 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија УДВА. Денеска православните верници го слават празникот Успение на Пресвета Богородица во народот познат како Голема Богородица. Народот верува дека Богородица е заштитничка на леунките и на жените им помага при породувањето. Исто така и жените кои немаат деца веруваат дека со милоста на Света Богородица ќе добијат рожба, поради што носат дарови и се молат. По повод празникот во црквата посветена на оваа светица во Охридското село Скребатно, се одржа големиот црковно-народен собир на кој присуствуваа неколку илјади верници. Православните христијани денеска го слават Успението на Пресвета Богородица или Голема Богородица. Од рано утринава голем број верници се упатија во црквата Света Богородица во Скребатно, каде палеа свеки за здравје и среќа, земаа нафора оддавајќи и почит на големата светица и заштитничка. Во Скребатно по повод празникот се одржа големиот црковно-народен собир на кој присуствуваа неколку илјади верници. Посетителите имаа можност да ја вкусат традиционалната храна специјално приготвена за овој празник и да уживаат во културната програма збогатена со македонски игри и песни. Оваа година традиционално домакините имаат заклона околу 70 овци за припрема на црковниот ручек. Пред се да се заблагодарам на гостите и среќен празник да ни биде. Се очекуваат 6000 оброци да бидат спремана, а иначе некаде од 10 до 12000 гости се посетени во овај ден, речи го, во Скребатно. Традицијата е да се даде ручек уште од времето, да речеме пред еден век или два, јагнешко со, речи го, со зеленчук, претежно со патиџан, кромит, пиперка и орис. Верниците кои доаѓаат тука велат дека е прекрасно и дека вистинско уживање за сите е празникот на кој ги упатуваат молитвите до Пресвета Богородица. Не, скоро секоја втора година црквата ја посетуваме, на ручек вака како и сега. Супер си поминавме, добро да си пречекаме година вака, радосни, весели да си видиме. Од ова убо, кај има по убо? Трет пат идиме тука, многу е убо, многу услугата е добра, се кола јагнина, се дели ручек, има музика, весело е се, за многу години празнико. Многу убаво, бев на самото отварање, првиот пат кој се отвараше и сега. Сум немал прилика друг пат и така, многу задоволен сум, убаво многу е. Ова ми е втора година кој што доаѓам тука. Јас сум од Австралија и многу ми се допаѓа. Како си поминувате? Многу убаво.
Јас да ви кажам, после толку години прв па доаѓам тука, изненадена сум, не можам да верувам на ова убавина и овој ред, на вистина, да е напомош Богородица. Ова е значаен христијански празник, не само кај православните, туку и кај католиците и протестантите, посветен на смртта на Марија, мајката на Исус Христос. Христијаните веруваат дека како Исус и Богородица по смртта воскреснала и заминала на небото, како со душата, така и со телото. Оттаму и називот Успение, што значи искачување. Црквата не учи дека Марија, мајката на Исус, завршувајќи го текот на земниот живот на најсвет начин, била преземена со тело и душа во небесна слава. Сите обичаи во врска со празниците посветени на Мајката Божја се засноваат на почитување на нејзиниот култ, во кој се вклопени верувања и ритуали од народната религија. Според верувањата во периодот помеѓу две Богородици, важно е да ги направите обредите со кои се искажува благодарност на Богородица, заштитница на жена, за раѓање деца, а потоа за родност и плодност на земјата и добитокот. За празниците на Голема и Мала Богородица, обичај е посебно жените да почитуваат голем број забрани кои се однесуваат на вршење работи во куќата и околу неа. Значи на верниците им се препорачува да не извршуваат домашни работи, а ова посебно важи за жените. За празникот Успение на Пресвета Богородица исто така не е добро да се работи со раце или да се започнува нова работа. Празникот Успение на Пресвета Богородица е еден од 12-те најголеми христијански празници, посветен на денот кога таа се преселила на небото. По повод големиот христијански празник Успение на Пресвета Богородица или Голема Богородица, поглаварот на Македонската православна црква, господин Стефан, им порача на сите православни верници. Во ова време преполно со кризи и искушенија да се вратат и да се почитуваат вистинските вредности кои луѓето ги забораваат. Да се следи примерот на Мајката Божја, чија праведност е пример за сите нас, истакна поглаварот на Македонската православна црква. По повод христијанскиот празник Успение на Пресвета Богородица, поглаварот на Македонската православна црква господин Стефан истакна дека незиниот пример и незината праведност е над сите свети и праведници Божје. Незиното целосно припаѓање на волјата Божја ќе остане за сите времиња, како најсовршен патокас кон патот на Царството Небеско. Од незиниот пример на побожност и послушност, учеле и ќе учат генерации и генерации. Примерот на Пресвета Богородица е особено важен и во ова наше време преполно со кризи и искушенија, кои еве веќе станаа наше секојдневие, додаде поглаварот на Македонската православна црква. Време е да размислуваме кои се причините што доведуваат до овакви последици. Заборавивме и на Бога и на светите, мислејќи само на себе и на своето. Заборавивме на вредностите што траат вечно, на вредностите што надживееле многу времења и многу генерации, а ќе не надживеат и нас и ова наше време. Живееме во време на лични, семејни, па и обштествени проблеми и недоразбирања. Се променија многу услови во животот и состојбите во светот. Се променија многу односи и релации меѓу народите и државите. Секојдневно и на многу страни се страда, се војува, се гладува и се умира. Како никогаш досега не било толку едни против други по разни основи и причини на секаде, па и меѓу нас како народ, додаде господин Стефан. Заборавивме дека посебно внимание треба да се обрати на воспитанието и образованието на младите генерации. Па домот бил и останува најдоброто и незаменливото училиште. Што ќе научиме од родителите, такви луѓе постануваме. Доброто кон добро упатува, а лошото, злото и гревот кон себе си повлекуваат. Затоа е и речено, родителите имаат онакви деца, какви што воспитуваат. За крај поглаварот на Македонската православна црква им го честита празникот на сите православни верници, со желба да и се помолиме на Мајката Божја да се застапува за сите нас и за сите луѓе со добра волја.
Зголемен бројот на патници на македонските аеродроми. Бројот на превезени патници од двата македонски аеродроми ја надминаа границата од 1,8 милиони лица во период од јануари до јули годинава, а тоа е резултат на реформите и инвестициите во авиобизнисот на земјава, истакна директорот на ТАФ Македонија Зоран Крстевски. Најпосетувани од македонските туристи се метрополите Истанбул, Цирих, Виена, Малме и Лондон. Бројот на превезени патници од двата македонски аеродроми ја надминаа границата од 1,8 милиони лица во периодот од јануари до јули годинава. Последните официјални бројки покажуваат дека во првите 7 месеци од годинава бројот на патници бележи раст од 22% во споредба со истиот период лани, додека вкупниот број на летови е зголемен за 13%. Директорот на ТАФ Македонија Зоран Крстевски истакна дека тоа е резултат на реформите и инвестициите во авиобизнисот на земјава. Сепак е тоа комплекс на повеќе фактори кои влијат на тоа да се развива авиосообраќајот во Македонија. Пред се се инвестициите во инфраструктурата, како што е изградбата на овој убав терминал и целокупната инфраструктура, но и политиките на ТАФ холдингот и ТАФ Македонија, заедно поддржани со владините политики за поддршка на авиосообраќајот и туризмот во Македонија. Крстевски истакна дека континуираниот пораст на граѓани кои ги користат авиоуслугите се должи на новите авиолинии кои се воспоставени во последниот период. Во моментов Македонија е директно поврзана со 20 држави, а по воздушен пат се стигнува до 35 дестинации. Исто така имаме добри резултати на Охридскиот аеродром, со оглед на тоа што во оваа сезона воведовме и нови летови, како што се од Израел, од Амстердам, од Белгија. Имаме Томас Кук, една од реномираните светски туроператори кој дојде во Охрид. Очекуваме успешна сезона таму, имаме и таму рекорди во бројот на превезени патници. Неколку години поред, аеродромот Александар Велики е добитник на голем број награди на европско и на светско ниво. Најдобра услуга за патниците од персоналот на ТАФ, како и најдобар брзорастечки аеродром со капацитет до 2 милиони патници во Европа, се дел од признанијата кои ги доби аеродромот во Скопје. Заврши петдневната обука по француски јазик на професорите од основните, средните и високообразовните институции од Македонија. Професорите задоволни од тоа што го научија за време на оваа обука и се надеваат дека во голема мера ќе им се олесни работата и секако ќе се поттекне комуникацијата на час по француски. Обуката беше организирана од страна на Министерството за образование и наука, а во соработка со Меѓународната организација за франкофонија, како и регионалниот франкофонски центар од Софија. Заврши националната обука за изучување на методи и техники за подобро совладување на францускиот јазик, што се одржуваше изминативе дена во Охрид. На обуката учествуваа професори од основното, средното и високото образование, кои се стекнаа со знаење за тоа како да ја поттикнат интеракцијата на учениците на часовите по француски јазик. Техниките се најразлични, дел се стари техники, но дел се нови техники, со кои полесно и без тешкотија ќе се мотивираат децата и студентите преку игра да го зборуваат овој јазик. Не е битно понекош граматиката, да знаете перфектно граматика. Битно е да ве разберат. А учењето низ игри, учењето низ забавни активности, учењето низ театар и други работи, сметам дека е тоа што е најдобро. Јас сум сигурна дека успешно ќе ги имплементирам во наставата и дека тоа ќе допринесе студентите се повеќе и повеќе да го засакуваат јазикот и да се уриваат оние клишеа дека многу тешко се зборува, односно усно се изразува на француски јазик. И се надевам дека со примената на една на овие техники секако ќе се подобри комуникацијата во одделението и дека секој ученик ќе може поактивно да учиства на часот. Тоа овие техники се баш тие што и на еден забавен, интересен начин преку песнички игри, значи им даваат шанса на учениците да се запознаат со нови зборови и не знаејќи дека учат граматика, тие знаат како тоа да го совладаат. Професорите велат дека конверзацијата на час по француски јазик е слаба, но на овој начин преку овие семинари тие се стекнуваат со знаење и секако покрај на учениците им се олеснува и подобрува и нивната работа.
И затоа ние ова ни помага да почнат да зборуваат, да се представат и да контактират по француски јазик, тие што го учат францускиот јазик. Со овие техники ќе се потикнеме и ние и учениците повеќе да ја користиме устната комуникација и устното изразување за време на час. И во иднина, ако такви семинари се организираат, навистина ќе ни допринесат, ќе ни придонесат на нас да ни ја олеснат работата, а во исто време учениците да се збогатат со нивниот вокабулар и со начинот на комуницирање кој досега навистина представуваше еден од проблемите во изучувањето на францускиот јазик. Вакви обуки се одржуваат по петти пат во Македонија, а се доста корисни како што велат професорите и во голема мера ќе ја подобрат интеракцијата и говорните вештини на часовите по француски јазик. Едно лице е повредено со огнено оружје во текот на вчерашниот ден во Охридското село Врбјани. Од МВР информираат дека лицето КБ вработено во ловното друштво Славе. Вчера околу 19 часот во селото Врбјани, проверувајќи ја ловната пушка во дворот на собствената куќа, испукал во правец на 53 годишниот ДР од истото село, вработен како ловочувар во ловното друштво, при што го повредил во пределот на двете подколеници. ДР бил итно префрлен во медицинскиот центар во Охрид, каде му била укажана лекарска помош и му се констатирани телесни повреди. Увид на лице место извршила екипа од СВР Охрид. Македонија уште одамна заслужува да биде дел од Европската Унија и НАТО. Хрватска е тука да ѝ помогне да ги оствари своите цели, вели професорот Младен Акич од Хрватска. Според него, излегувањето на Македонија од оваа долга и мачна политичка криза ќе значи и подобра клима во целиот регион. Македонија уште одамна требаше да стане членка на Европската Унија и НАТО, затоа што има врвна безбедносна политика и служи за земја пример во регионот, велат дел од професорите на овогодишниот Маршал Центар форум за безбедност кој што се одржува во Охрид. Според професорот Младен Акич од Хрватска, Македонија е на вистинскиот пат за остварување на своите цели, а Хрватска ќе биде тука за да ја поддржува во сите мисии. Македонија заслужува уште одамна да биде дел од европското семејство. Ова што ви се случува на политички план е навистина тажно и се надевам дека за брзо време ќе излезете од целата таа агонија. Ја имате целосната поддршка од Хрватска. Искрено се надевам дека за брзо ќе ги остварите вашите цели. Хрватска и понатаму ќе биде тука за да ви даде целосна поддршка, а со ваква армија, врвна безменност и добро работечки институции, јас сум сигурен дека сте на прав пат да станете и вие дел од големото европско семејство. Истата армија и незиното модернизирање ќе допринесе да излезете од тековната политичка криза и сериозно ви посакувам во скоро време да станете дел од Унијата и НАТО, додава професорот Акич. Излегувањето на Македонија од оваа долга и мачна политичка криза ќе значи и подобра клима во целиот регион, додава тој. Охрид Викендов е домакин на меѓународниот турнир во меч Флорет и Сабија Куп на Охридско езеро, на кој покрај мечувалци од Македонија учество ќе земат и мечувалци од САД, Франција, Полска, Финска, Србија, Словачка, Бугарија, Словенија, Холандија и Романија. Викендов во Охрид се одржува меѓународниот турнир во меч Флорет и Сабија Куп на Охридско езеро. Оваа година, покрај мечувалците од македонските клубови, учесници се и мечувалци од САД, Франција, Полска, Финска, Србија, Словачка, Бугарија, Словенија, Холандија и Романија. Организатори на настанот се мечувалечкиот клуб од Скопје и мечувалечката федерација на Македонија во соработка со легендата на македонското мечување Александар Анастасов. По седми пат практично се случува еден интернационален турнир кој е многу интересен и кој зафаќа возрасти од деца преку сениори до ветерани. Инаку во мечувањето е многу расширено во последно време движењето на ветеранското мечување, бидејќи тоа е спорт кој дозволува до крајот на животот да се занимавате. Најпопуларен стил во мечувањето е мечот, а поенот во оваа дисциплина можеш да го дадеш на целата површина на телото, односно каде и да те погоди, поенот важи. Втората дисциплина, односно оружје, е флоретот, а поенот можеш да го дадеш само во горниот дел од трупот, од половината па нагоре, не во главата, рацете и нозете. Последното оружје и најмалку застапено е сабијата и со ова оружје не треба да го боцнеш противникот, туку дозволено е да се удри
од половината нагоре. Јас сум радосен кога моите наследници ме превазишле. Иначе, баш би се радувал, јас сум носител на медали од светски првенство, од европски првенство, од European Master Games и така натака, и секаде по светот сум победувал. Меѓутоа, моите наследници или не се толку амбициозни, или не се движат толку по светот као ја да учествуваат на повеќе надпревари. Ова е популаризација не само на мечувалечкиот спорт, туку и на Охрид и Македонија, затоа што на турнирот доаѓаат учесници од многу земји, а пред две години имаше гости дури од Туркменистан и Азербејджан. Во дневникот на ОДВА следува графички приказ на временската прогноза. Почитувани на регионалната телевизија УДВА, го следевте првото издание на Дневникот. Останете со УДВА телевизија, имајте пријатен ден.